Обидот за атентат на Никола Тодоров беше чин потикнуван со години. Тоа не беше дело сторено во афектна состојба, а органите на прогонот мора да побараат одговорност од сите оние кои помогнале во овој акт, вели Крсто Јовановски од ВМРО ДПМН. Обидот за атентат врз Никола Тодоров не беше чин извршен во афект. Обидот за атентат врз Никола Тодоров беше чин кој беше потикнуван со години. СДС и невладините организации под контрола на Сорос измислуваа стотици лаги против Тодоров само за да ја подготват и да ја подгреат атмосферата до момент во кој некој ќе им поверува и тој истиот ќе одлучи да пролее крв. Нема земја во светот во која што не починал пациент, но тие сметаа дека со прогласувањето на Тодоров за масовен убиец ќе успеат да манипулираат со чувствата на болните, со нивните близки или со оние кои загубиле некого. Ваквата некрофилска политика имаше само една цел, а тоа е да се предизвикаат крвави конфликти по улиците, какви што најавуваа и новиот министер Едмон Тадеми, и Зоран Заев, и Зоран Верушевски, и така натаму. Емотивни статуси и реакции денеска и на социјалните мрежи за случајот со малата Тамара и незиниот дедо, кој пред три дена се обиде да губи поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Во реакциите стои дека мајката на Тамара од велес веднаш по погребот на незината кирка се обидела да му даде политичка конотација на целиот случај, обвинувајќи го тогашниот министер Тодоров за смртта на Тамара. Дел од реакциите на социјалните мрежи вела дека мајката на Тамара еден ден по погребот држела политички говори на протестите и по медиумите, злоупотребувајќи ја смртта на незината кирка за која знаела дека починала од бронхопневмонија. Наспроти тоа, велат на социјалните мрежи, таа непрестајно го повикуваше Тодоров за главен виновник во целата кампања која служеше да го оцрни угледот на поранешниот министер, кој неретко беше нарекуван и министер за смрт. Таа од погреб директно влета во политичкиот живот, завзема политичка страна и стана редовен гостин во сите опозициски медиуми. Иако никој не сакаше јавно да каже, многу мајки беа згрозени кога ја гледаа, место жална и потиштена како што би била секоја друга мајка во таква ситуација, како дава политички изјави и учествува во политички дебати. На социјалните мрежи се пишува и тоа дека со своите несоодветни постапки целата кампања која започна против Тодоров го довела и татко и во таква ситуација да проба да го застрела поранешниот министер. 60-годишниот дедо на малата Тамара Љупчо Стојановски на 1 јуни се обиде да го застрела Никола Тодоров на примопредавањето на функцијата министер на скалите пред Министерството за здравство. Стојановски во моментот се наоѓа во 30-дневен притвор, откако основното јавно обвинителство го побара тоа. Се товари за две дела, обид за убиство и недозволено поседување оружје, за што му се заканува и повеќе годишна казна затвор.